Во Прилеп денеска заврши обдукцијата врз двата трупа кои вчера доцна попладнето беа пронајдени на две различни локации во градот. За првиот случај во кој беше пронајден машки труп во близина на дворот на јавното комунално претпријатие Комуналецка источниот пазар. Според изјавите на СВР Битола, првично не се пронајдени траги на насилство. Трупот бил стар од 2 до 3 месеци. Првично истрагата покажа дека се работи за лице на возраст од околу 30 на години со висина некаде околу 162 сантими, првично без траги на насилство. Истрагата понатаму продолжува да се утврди идентитетот на починатото лице. Од трупот земен е и ДНК примерок за да се утврди неговиот идентитет и сите материјали биле пратени на вештачење. Машкиот труп вчера доцна попладнето е пронајден точно на ова место позади мене на само неколку метри од градската река, во близина на оградата од јавното комунално претпријатие Комуналец од Прилеп, во близина на сточниот пазар. Трупот го пронашле група на луѓе кои што собирале пластични шишиња покрај реката, кои потоа случајот го пријавуваат кај стражарот во Комуналец, кој пак потоа се јавува во полиција. Инаку до сега во полицијата не било пријавено исчезнување на некое лице во Прилеп. Обдукцијата заврши кај 64-годишната Лилјана Јанеска, која вчера беше пронајдена мртва во својот дом на улицата Александар Македонски, број 171. Според правичните сознанија на обдукцијата, таа починала од срцев удар. Синоќа пак лекарите од итната медицинска помош кој изврши увид на лице место, тврдеа дека кај неа се забележани видливи траги на наследство. Според првичната оценка на екипата која дендела на местото на настанот, жената била почината пред повеќе од недела дена. Најверојатно смртта е насилна. Поред првичниот преглед на екипата која интернирала, значи биле забележани видливи надворешни повреди во областта на главата, лицето, вратот. Истрагата која продолжува, допрва треба да ги разјасни и двата случаи.